Проектот за изградба на пречистителна станица во Кочани, од кој општината очекува многу, започна да се реализира. Управниот одбор на проектот денеска во просториите на општината ја имаше првата работна средба, на која беа посочени реализираните активности од проектот, како и мерките и надлежностите што ги имаат управниот одбор и општината за понатамошна реализација. На средбата присуствуваа претставници од компанијата Секо и швајцарската амбасада. It was the first steering committee, so we had to get to know each other first. Ова беше првиот управен комитет на проектот и прва задача секако беше сите да се запознаеме меѓусебно. Според мене, мојот заклучок е дека беше многу плоден состанок и многу квалитетно воден. Бевме во состојба да веќе расчистиме некои работи, некои проблеми кои што се многу важни за понатамошниот тек на реализацијата на проектот. Сѐ на сѐ, имам многу добро чувство и навистина се радувам на годините што следат во реализацијата на овој проект. На состанокот присуствуваше и заменик министерот за животна средина Нурхан Изаири. Ова е почеток, ова е прв состанок на управниот одбор на проектот за пречистителна станица и третман на води од општина Кочани. Во текот на состанокот имавме добро разбирање со консултантите, со локалната самоуправа, со градоначалникот, со јавното комунално претпријатие. Се поставија неколку прашања кои што ги предвидовме да во текот на и почетната фаза, да кажеме, на проектот би се појавиле, секако дека ќе ги решиме и тие работи. И велам дека секој почеток е тежок, но доколку се предвидат работите како ќе течат и како ќе оди динамиката на проектот, дотолку пак и подобро ќе се движат и понатака работите во текот на оваа година и во текот на следната година. Аспектите беа, нели, и од финансиска проблематика, и од техничка, и од набавна, да кажеме, и од работна. Сѐ на сѐ добро поминавме, јас верувам дека имаме добра атмосфера, имаме добар тим, каде што и со поддршка на локалната самоуправа и ние како централна власт ќе добиеме еден успешен проект, една убава капитална, да речам, пречистителна станица во овој дел на Македонија, еден колектор кој што ќе ги собира отпадните води од околината, не само од Кочани, а тоа сето допринесува кон, нели, подобрување и унапредување на животната средина. Сѐ на сѐ, јас лично сум задоволен од состанокот. Градоначалникот Димитровски истакна дека за кратко време се очекува да биде распишан тендер и се започне со работите на терен. Мене ми е задоволство што денеска го имавме конститутивниот состанок на Управниот одбор на Комитетот за следење на пречистителната станица и третманот на отпадните води во Кочани. Значи, неколку месеци се веќе одминати од овој проект и отпочнуваме со реалната работа и на терен, а за кратко време ќе се распишат и првите тендери, за да може при крајот на годината да излезе механизацијата и на терен, за да се отпочнат работите. Имавме воедначени ставови помеѓу сите кои што се присутни во Управниот одбор. Имаше презентација од страна на консултантот и донаторот, претставниците на Швајцарската амбасада и претставниците од Министерството за животна средина и просторно планирање и ние како локална самоуправа најдовме еден заеднички јазик како да се продолжи понатаму. Очекуваме дека роковите кои што се зададени во проектот, дека ќе бидат испочитувани и дека крајот на 2018 година овој капитален проект за граѓаните на општината Кочани ќе биде ставен во функција. За целосна реализација на проектот треба да биде распишан тендер за поверен изведувач на работите, а целокупниот проект за изградба на пречистителна станица во Кочани се очекува да биде завршен во 2018 година.